Почитувани гледачи, ги следите регионалните вести на телевизија Кисиме Нада. Во нив ќе гледате. Се обезбедуваат дополнителни паркинг места во Гостивар во очекување на доаѓањето на сограѓаните и селеници. Музичарот Никола Димовски Тмница вечерва со концерт со кој ќе одбележи 40 години музичка дејност. Доделени пехарите за најдобрите во одбојка на песок, заврши тридневниот турнир. Во очекување на доаѓањето на сограѓаните и селеници, во Гостивар се обезбедуваат дополнителни паркинг места и се реактивира општинската канцеларија за печалбари. Паркинзите во училиштата може да се користат бесплатно, додека за зонското паркирање се плаќаат соодветни билети. Доаѓањето на сограѓаните и селеници во родниот крај значи доста поголема фреквенција на возила низ улиците во Гостивар, особено во централниот дел на градот. И во вообичаени услови Гостивар нема доволно паркинг места, но при престојот на печалбарите тоа се чувствува уште повеќе. За да се избегнат гужви по улиците и нервози кај возачите, на користење се отвораат паркинзите во дворовите на основните и средните училишта. Освен 830 зонско паркирање, имаме 2 затворен тип на паркинг. Ќе се овозможи отворење на скоро сите училишта низ градот, дворовите на училиштата, за да може да се паркираат нашите иселеници, што чекуваме во секој момент да доаѓаат. Имаме повеќе работа, имаме повеќе прилив и заради тоа сме направиле понуда за нив, за да ја олесниме паркирањето. Возачите ќе може да ги користат паркинг местата во училиштата бесплатно, додека за зонското паркирање и затворените паркиралишта се наплатуваат соодветни билети. Иселениците не можат да плаќаат за паркинг преку СМС од странските телефони, па затоа им се нудат билети за еден ден или пак неколку неделни. За поголем ред во сообраќајот во Гостивар во летната сезона ќе се интензивира работата на пајак службата. Пајак службата е активна. Сега, после доаѓање на печалбарите, ќе се активира уште повеќе, за да се овозможи движење на коли непречено. Од општината информираа и дека канцеларијата за иселеници повторно е ставена во функција и ќе работи со продолжено работно време, од понеделник до петок од 8 до 18 часот. Канцеларијата е сместена во просториите на Центарот за општински услуги на приземјето од општинската зграда во Гостивар. Сметам дека ако во летото ситуацијата продолжи да биде ваква, не треба да се воведуваат никакви рестриктивни мерки, рече министерот за здравство Венко Филипче во гостувањето во утрински брифинг. Тој додаде дека здравствените власти будно ја следат ситуацијата со коронавирусот. Ке почекаме и ќе видиме каков ќе биде дефинитивниот став. Многу често се развива дискусија, многу често има различни перспективи, различни видувања, секој од своја страна и истражува и така натаму, и тоа е целта на комисијата, да се спојат повеќе мислења. Меѓутоа може да кажам што јас сметам дека треба да се направи, дали воопшто нешто треба да се направи, како ќе биде целокупниот летен период, имајќи предвид дека сега ситуацијата е прилично мирна. Нема ниту еден знак дека е можно да има некакво влошување на епидемиолошката ситуација. Како тоа го гледаме, не само по бројката на позитивни тестови, нови пациенти, туку и по бројката на пациенти кои што се во болница и уште побитно, како еден предикторен знак, бројот на прегледите во амбулантите. Веќе повеќе денови поред нема притисок. Има некои оделенија, например инфективната клиника, во кои што не се најавуваат пациенти кои што имаат симптоматологија слична на COVID, па треба да се потврди или да се исклучи. Што значи дека нема наплив на пациенти ниту во амбулантите, што ни укажува и потврдува дека ситуацијата е прилично мирна. Ја пратиме ситуацијата и во околните земји, целокупниот овој изминат период епидемиолошките криви без разлика на тоа
која земја какви рестриктивни мерки имаше препорачено, беа прилично слични. И во таа смисла насекаде е мирно во регионот, и во Србија и во Албанија. Ги гледаме овие земји кај што и нашите граѓани многу често сега заминуваат за летните одмори. Има некое лесно зголемување на бројката на позитивни случаи во Грција, меѓутоа сметам дека тоа не е алармантно. И само да, еве на кратко ќе довршам, сметам дека летото, доколку ситуацијата продолжи да биде ваква, не треба да се введуваат никакви рестриктивни мерки. Тука зборувам и за влез и излез на границите и во рамките на тоа што е препорачано во делот на организација, настани, собери и така натаму. Но будно ја пратиме ситуацијата. Поради тоа што има земји во кои што индискиот сој како поагресивен сој во однос на претходните побрзо се шири и еве тие земји веќе воведоа некаква рестрикција. Сметам дека за сега нема потреба, но доколку треба ќе интервенирам. Во пресрет на есенските локални избори, политичките партии ги интензивираат теренските активности. Иако досега ниедна партија нема официјално промовирано свој кандидат за градоначалник на Гостивар, партиските ограноци веќе одржуваат средби со граѓаните. Актуелниот гостиварски градоначалник Арбен Таравари вели дека на изборите ќе соработуваат со повеќе партии. До локалните избори 2021 има повеќе од 4 месеци, но политичките партии не сакаат да губат време. Судејќи според засилените теренски активности, борбата за власт во општините веќе започна. Ниту една партија досега нема официјално промовирано свој кандидат за градоначалник на Гостивар, но партиските ограноци периодов се растрчани максимално, одржуваат средби со граѓаните и го опипуваат пулсот за гласање. Се прават и комбинаторики за коалицирање и меѓусебна поддршка. Актуелниот гостиварски градоначалник и секретар на Алијанса за албанците Арбен Таравари вели дека на изборите ќе соработуваат со повеќе партии. Дали ќе коалицираме? Апсолутно ќе имаме коалиции. Значи, на локални избори победуваат тие кои што имаат највише коалиции со разни партии. Значи, ќе видиме по структурата на население во различни општини, така и ќе постапуваме. Најверојатно во Гостивар ќе се обидеме да направиме соработка и со некоја македонска партија, може би со 2 и 3 кои што функционираат, со турски партии, со ромски партии, и тоа важи за сите општини. Значи, ќе се обидеме на секој начин да соработуваме со сите партии, бидејќи овде не се гласа за партија, туку се гласа за особа повеќе. На прашањето дали тој ќе се бори за уште еден мандат во Гостивар, Таравари одговори дека има сериозни шанси повторно да биде кандидат за градоначалник. Значи, јас дали ќе се кандидирам, тоа ќе одлучат партиските тела. Најверојатно има шанси да се кандидирам и ако се кандидирам, тоа нормално ќе го промовираме, ќе почнеме од Гостивар и во другите општини кај што ќе се кандидираат наши други кандидати. Шансите се сериозни за да бидам кандидат на Алијанса и Алтернатива за Гостивар. Од она што досега се зборува, но не е потврдено официјално. Кандидат за Гостивар од ДУИ повторно ќе биде Невзат Бејта. Движењето Беса најверојатно ќе го кандидира Фадил Зендели, додека СДСМ за гостиварски градоначалник ќе има кандидат албанец. Со почеток во 20 часот во Центарот за култура во Тетово, музичарот Никола Димовски Тмница ќе одржи концерт со кој ќе одбележи 40 години музичка дејност. Претходно во 18 часот своите песнички ќе ги отпеат и тетовските јаболчиња. 40 години музичка дејност на Никола Димовски Тмница. 40 години придонес кон културата и уметноста во Тетово. Музичарот ќе ги почести тетовци со концерт во Центарот за култура или Антески смок во Тетово со почеток во 20 часот. Преку концертот ќе се заблагодари на сите за дадената поддршка и ќе им овозможи на тетовци да уживаат во музика и песни, кои ќе ги отпее заедно со своите соработници и пријатели. Претходно во 18 часот пред публиката ќе настапат јаболчиња. Самиот проект, насловен како јубилеј 40 години Тмница, под наслов Вистина, тоа е песна која што ја имам напишана за мојот син. Текстот е на Слободан Карничевска, музиката е моја. Тоа е еден проект прикажан, тоа нема да биде, например, сега проектов CD, нели?
И сега забавно, ај сега народ. Не. Ја кој свирим у ресторан, ја свирим народна, и доаѓа на следната маса, и тој ми вика, ај се Ѓорѓе Балашовиќ. Ѓорѓе Балашовиќ не е народно. Ама ја свирим. Така, значи ќе биде емоцијата повржана, како што иде песната, после тоа може да ја слушнеш и од Клинт Иствуд, Stop the Train. Таа исто ја имам изработано, да. Ме сеќаш? Значи, тоа е непосредно, нема, значи, место како е направена музиката за да иде по дел на CD-то. Например, народно, па забавно, нема. Како што ќе дојде, така ќе си иде песмата, по азбучен ред. Како што сме, да. Сега, на концертот сигурно нема така да биде, затоа што концертот треба, се работи на концертот, пробите се во тек, ќе се изработи, најверојатно ќе се оди народниот дел во живо, а забавниот дел, бидејќи забавниот дел посакува многу повеќе работа, немавме време, и сега го правам концертот заради тоа што не знам како ќе биде после месец ден. Сама тоа пака болест, не знаеш да е рад, ќе знаеш против кого се бориш, ова не знаеш кој ќе те нападне и што ќе биде. И сега мора да се направи, ќе одам на полуплейбек. Значи нема да биде плейбек. Полуплейбек ќе биде матрицата, пратечките вокали, али вокалите што се пеат ќе бидат во живо. Тие 40 години беа проткаени 17 години со Шапланинци, еве веќе 9 или 10 години со тетовски тамбураши, и умеѓу време сум творел, значи сум компонирал. Пред 6 години се вработи во ова студио Тамница, како вработен, функционира, колку што можеше да функционира за време на пандемијата, ама тоа е отворено исклучиво само за луѓе кои што јас сакам да снимам. Ја не го отворив студио за да земам куз неколку пари и да доаѓа секој да ми пее овде. Најголемата гордост моја е што сум пред се горд тетовченец, што сум човек кој што низ кој поминале илјадници деца, низ кој поминале стотици музичари. Мојата мисија не завршува тука. Значи, се останам тука во Тетово, Јаболчиња ќе постои све дори можем да зборим ја, све дори можем да творим ја, и Тамница ќе остане за секогаш Димовски Никола, така ми е, има луѓе кои што не знаат како ми е право име. Ќе остане, се надевам, по доброто, а моето е за да им возвратам со еве овој проект. Тоа се луѓе кои што биле годиништа со мене во ресторани, па ја барале таа песна. За тој човек ја има посветена песна на CD-то. Се не пишува за кого е. Самите ќе си се пронајдат. Не може да се функционира без култура и уметност, вели Димовски. Тој што од мали нозе е посветен на создавање музика и е еден од најомилените музичари кај постарите и помладите генерации. Како основач на фестивалот Јаболчиња, Тамница успеа да изгради вистински тетовски бренд од истиот, а вечерва сите љубители на неговото дело ќе имаат можност да уживаат во неколку часа несомнена забава. Пронајдена дрога кај 4 лица. Со цел да се избегне кражба, СВР Тетово со апел до возачите да ги заклучуваат своите возила. Следуваат информациите од полицискиот билтен. Ноќеска околу 1 часот и 10 минути на улица Борис Кидрич во Тетово, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 24 годишник и 21 годишник од Тетовско Нераште, 27 годишник од Јажинце и 28 годишник од Глуѓи, затоа што при нивен преглед им биле пронајдени марихуана, 45 екстази и дробилка. Четворицата се задржани во полициската станица Тетово за целосно расчистување и документирање на случајот, пошто ќе им бидат изготвени соодветни поднесоци.
Вчера вечер околу 23 часот и 10 минути на улица Илинденска во Гостивар, полициски службеници од Оделенијето за внатрешни работи Гостивар привеле 26 годишник, 33 годишник и 25 годишник од Гостивар, кои меѓусебно физички се пресметувале и го нарушиле јавниот ред и мир. По целосно документирање на случајот ќе им бидат изготвени соодветни поднесоци. Вчера вечер околу 23 часот и 25 минути 55 годишник од Тетовско Одри во СВР Тетово пријавил дека половина час пред тоа му било одземено неговото патничко моторно возило со тетовски регистарски ознаки, кое го паркирал незаклучено во Тетовско теарце. Се преземаат мерки за пронаоѓање на одземеното возило. Вчера во 9 часот и 20 минути 66 годишник од Гостиварски Балиндол во СВР Тетово пријавил дека околу 8 часот и 30 минути на улица Мајор Чеде Филиповски во Гостивар бил физички нападнат од едно лице. Се расчистува и документира случајот. Поедини сопственици на моторни возила во Полошкиот регион честопати ги оставаат возилата незаклучени или со клучевите во брава. На тој начин возилата стануваат мощне привлечен плен за кратците, кои обично на брзина ги одземаат и уште побрзо се оддалечуваат од местото. Ова посебно се однесува ако возилата се оставени во неосветлени, споредни и нефреквентни улички, а поради што секторот за внатрешни работи Тетово повторно апелира до нивните сопственици задолжително да ги заклучуваат и да не ги оставаат клучевите во брава. Се апелира исто така на седиштата во возилата да не оставаат таблети, лаптоп компјутери, мобилни телефони, несесери, очила за сонце, кожна галантерија, накити или други скапи предмети, кои во голема мерка може да ги привлечат кратците и да ги поттикнат на насилно провалување. Секторот за внатрешни работи Тетово и годинава ќе реализира повеќе превентивни активности за заштита од тешки кражби во куќи, станови и моторни возила, кои се најчестите места каде се вршат вакви кражби, зависно од вкупните епидемиолошки и другите состојби на поширокото тетовско гостиварско подрачје. Од секторот за внатрешни работи информираат за изменет режим со кој се забранува движење на товарни возила во време траење од 1 јули до 1 септември. Секторот за внатрешни работи Тетово ги известува граѓаните, сопственици и возачи на товарни возила дека од 1 јули до 1 септември оваа година во сила се измените на режимот кој се однесува на сите видови товарни возила. Според овие измени, на магистралниот пат Гостивар Кичево забрането е движење на товарни возила во петоците од 15 до 22 часот, во саботите од 7 до 12 и од 18 до 24 часот и во неделите од 7 до 22 часот. Истото се однесува и на регионалниот пат Дебар, Маврови, Јанови, Гостивар. На овие патишта веќе е поставена соодветна вертикална сигнализација, која го регулира изменетиот режим со кој се ограничува движењето на овој вид возила. Изменетиот режим не ги опфаќа товарните возила кои превезуваат нафта и нафтени деривати, житни култури, лесно расипливи производи, жив добиток и хортикултурни производи. Секторот за внатрешни работи Тетово апелира до возачите да се придржуваат на изменетиот режим и укажува дека секое непочитување адекватно ќе биде санкционирано. Утре ќе се одигра првото квалификацијско коло помеѓу фудбалските екипи на Тетовска Шкендија и Мура од Словенија во рамки на Лигата на шампионите. Самиот настап во европските такмичења и во квалификациите за Лига на шампиони е еден вид на мотивација, затоа што на крајот на краиштето ти цела сезона играш за да освоиш тоа место кое ќе те одведе во европските купови. Нормално се знае дека за Шкендија сегогаш цел е да игра во Лигата на шампионите, во однос на амбициите секогаш да биде шампион. Мура доаѓа од Словенија, шампион на Словенија, секако сериозна работа е да си шампион на Словенија, да си пред Марибор, пред Олимпија и како противник мора да се цени, мора да се почитува, затоа што секој опуштање предвремено може да те внесе во неволја, а секако дека Шкендија сака и има намера да продолжи понатаму. Ќе се даде максимумот, па после колку тоа ќе биде доволно, ќе покаже самиот меч. Нема лесни противници во Европа, нема лесни противници во домашно првенство ако ти го немаш тој вистински пристап кон играта, професионален и давање максимумот. Вака, јас го делам ова на два дела. Значи првото е дека Мура секако не е гигант од типот на Марибор и Олимпија
и нема некое големо искуство во европските такмичења, каде што Шкендија објективно има повеќе искуство од настапи. Меѓутоа, Мурати доаѓа од словенскиот шампионат, каде што заврши пред еден Марибор и пред Олимпија. Е тим што веќе 3 сезони игра заедно и тоа е сериозен момент кога треба да се сфати, затоа што секако да си пред Марибор и Олимпија тоа значи нешто, значи квалитет и во тој поглед Шкендија максимално концентрирано и предпазливо влегува во овој дуел. Нормално, еве, на овие подготовки сме се спремеле 100% и сме играле надпревари и мислим дека на тие надпревари што сме играле сега сме се подготовни и сме играле надпревари кои треба еве да ги покажеме и на европските утакмици и мислим дека све е уред и ќе даваме све од себе за да биде све што подобро. Фудбалот е нешто чудно, гледаме и у европско, дека во фудбалот не може ништо да кажуваш за резултати, па добро е што ние како играчи сме сфатиле дека треба да се дава максимум за добар резултат и треба да работаме многу за тука во Скопје да извадиме позитивен резултат и после кога да идеме во Словенија или да се браниме или и таму да донесеме добар резултат за да идеме понатаму. Заврши турнирот во одбојка на песок кој се одржи на терените во рамки на Државниот универзитет во Тетово. Учествуваа 8 екипи од повеќе земји од Балканот, а вчера се доделија и признанијата на победниците и благодарници на спонзорите. Можеме да кажеме сме задоволни игром. Можеме да кажеме дека сме задоволни од својата игра. Го надигравме ривалот и тоа беше доволно за да го освоиме првото место и сме пресреќни заради тоа. Немавме изгубено сет, но беше тешко во неколку наврати. Секоја чест до другите играчи, ова беше добар турнир, добра организација, па се надеваме дека ќе дојдеме и следната година. Да, ми сме први пат на турниру. Прв пат сме на турнир во Македонија. Навистина би ја пофалила организацијата. Се е одлично. Презадоволни сме со нашата игра. Не изгубивме сет, но не беше и баш толку лесно, иако резултатот е тој. Се разбира дека и следната година ќе дојдеме да играме. Ние сме среќни што за прв пат во Тетово се организира овој турнир, значи одбојка во песок. Иначе одбојка во песок е во редовната програма на Одбојкарската федерација на Македонија. Заедно со директорот за секторот за одбојка во песок, иначе наш магистрант, студент, постигнаа договор за да се оваа година да се организира овој турнир тука. Со овој турнир среќни сме што ние за прв пат се одржува во Тетово, со тоа што Тетовскиот универзитет и факултетот за физичка култура од една страна и својата општествена одговорност си го исполнува во еден момент со ова. Се надевам дека во иднина не само во машка конкуренција, туку и во женска конкуренција ќе се одржаваат вакви турнири и се надевам дека ова ќе биде традиционален турнир во иднина во Тетово. Со новиот мандат назначивме и нови одговорни лица за одбојка на песок. Ова им е прва организација, прво дете и навистина го организира на едно врвно ниво. Посебно исто би сакал да се заблагодарам до Универзитет Тетово и до ректорот на универзитетот, бидејќи еден ваков дом навистина мислам дека понатаму ќе биде партнер на Одбојкарската федерација на Република Македонија и дека овдека ќе организираме уште многу настани и со повисок квалитет. Почитувани гледачи, тука е крајот на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието. Пријатно!